Агенцијата за стоковни резерви го објави огласот за набавка на оризова арпа од годишнава реколта. Во условите за откуп стои дека цената за килограм е 37 денари. Плаќањето ќе се изврши во рок од 15 дена по склучен договор за купопродажба, стои меѓу другото во објавениот оглас. Што значи ова за производителите? Оризот кој што го имаме на залиха како земјоделци ќе биде откупен од страна на државата. Тоа ние имаме сигурност дека државата стои како партнер за нас и Министерството за земјоделие. Колку тони ќе бидат откупени и што со останатите количини? Ќе бидат откупени околу 2400 тони, што значи дека едно 60-70% од количините кои што стоеа ќе бидат откупени. Се надевам дека и оние количини кои што стојат до крајот на, односно до почетокот на жетвата, дека ќе бидат откупени, така да во нашите амбари ние ќе имаме многу мала количина на ориз. Што значи очекуваме добра жетва и добра цена на есен. Проблемот со оризовата арпа кај земјоделците е присутен секоја година, а откупната цена досега за земјоделците беше крајно нерентабилна и неприфатлива. Заеднички јазик со откупувачите практично нема, поради што во многу наврати просредуваше и владата.